На територија на Република Македонија моментално активни се повеќе жаришта на пожари, информира портпаролот на Центарот за управување со кризи Надица Вчкова. Активни се жариштата во општина Кавадарци, Кичево, Долнени, Прилеп, Тетово и Брвеница, а вонредна состојба е прогласена во општините Македонски Брод и Чашка. Состојбата во општина Македонски Брод: во моментов присутни се жаришта на атарот на село Растеш, место викано Секулово гумно и место викано Корицки дол во подножјето на Сува гора на атар на село Волче, место викано Мрамор. Пожарот во општина Чашка кај Јесенова глава е сѐ уште активен. Гори нискостеблеста шума и сува трева. Појавен е нов пожар на атар на село Грешница во непосредна близина на претходниот пожар. Во моментов таму ангажирани се еден хеликоптер на Армијата на Република Македонија, кој дејствува и на атар на селата Брест, Растеш, Волче и Заград. Пожарот во општина Чашка кај место викано Јасеновска глава е сѐ уште активен, гори нискостеблеста шума и сува трева. За гаснење на пожарот ангажирани се вработени од Шумско стопанство Бабуна од Велес. Пожарите во Скопскиот регион се ставени под контрола, вели Вчкова. Пожарот настанат во текот на вчерашниот ден кај новите градски гробишта во Прилеп за брзо време е проширен и опожарена е површина од околу 60 хектари. Опасност за проширување на пожарот околу манастирот Трескавец не постои. Во моментов има екипи од Територијалната противпожарна единица од Прилеп, понатаму од единицата на локална самоуправа, јавното комунално претпријатие Комуналец од Прилеп, Планинарско друштво Картуш Прилеп и други доброволци, а моментално гори сува трева, смрека и друга деградирана шума. Меѓутоа, според оние информации кои што ги имаме, нема опасност од загрозување на манастирот Трескавец. Пожарот каде гори сува трева и нискостеблести растенија над село Копанце, Туденце и Сиричино, општина Јегуновце, е сѐ уште активен. Пожарот во атарот на село Гургурница, општина Брвеница, е исто така активен. Гори сува трева и пасишта и според оние информации кои што располагаме, нема опасност од проширување и зафаќање на шумата. Од Дирекцијата за заштита и спасување велат дека активно се вклучени авионите на АРМ во гаснење на пожарите кои беснеат на територија на Македонија. Конкретно, хеликоптерот на АРМ денеска дејствуваше во реонот на Македонски Брод, во близина на селото Заград и Растеш, односно тоа беше подоцна, околу 10 часот, а околу 7:30 часот сабајлево дејствуваше во атарот на селото Брест, каде што постоеше опасност од зафаќање на висока шума, а таму денеска екипи на Македонски шуми правеа и определена просека, да не би се проширил пожарот во висока шума. Од Центарот за управување со кризи потврдија дека голем дел од пожарите се под контрола. На опожарените места веќе трета недела со огнени јазици борба водат припадници на Дирекцијата за заштита и спасување, јавното претпријатие Македонски шуми, противпожарната бригада, како и авионите на АРМ, Израел, Бугарија и Турција.